Изход на регионалната телевизија О2 ке гледате оптимистички изјави за крај на долгогодишниот спор помеѓу Македонија и Грција. Кривична пријава за жител на Охрид за насилство. Работен состанок за безбеден сообраќај во престојната зимска сезона на подрачјето на Охрид. Од 15. ноември задолжително носење на зимска опрема. Во дневников во обичаено избор на вести од светот и спортот. Започнуваме. Се гледали крајот на спорот со името помеѓу Македонија и Грција? Ова прашање е доста поставувано во јавноста откако претходните денови со изјави со силен оптимизам за брзо решение на спорот за името излегоа и македонските и грчките политичари. Решавањето на спорот со името повторно се враќа во фокусот, но овој пат проследено со оптимистички најави како од македонската и грчката страна, така и од меѓународната заедница. Премиерот Зоран Заев изјави дека Македонија е подготвена за исчекор на тоа поле и нагласи дека сега има поголеми шанси од порано да се изнајде решение со Грција. Со Република Грција имаме поголеми шанси од порано да изнајдеме решение. Нема никакви новини, а се очекувам дека до крајот на овој месец ќе почнат да се раздвижуваат работите, макар на преговарачите со господинот Нимиц, стојам на располагање за премиерско ниво, министерот за надворешни работи е подготвен, веќе разговаравме со претседателот на државата, посно на ова прашање Македонија мора да биде подготвена за исчекор, конечно, во решавањето на ова прашање. Предходно македонскиот шеф на дипломатијата Никола Димитров потврди дека до крајот на овој месец ќе се одржи средба на ниво на преговарачи во врска со спорот за името. При крај сме со утврдување на датумот на ниво на преговарачи. Во оваа прва фаза нема да има посета на медијаторот Нимиц на регионот. Ќе почне прво со преговарачите и така натаму ќе видиме како ќе оди. Најверојатно ќе се случи тоа овој месец. Неколку дена пред Димитров со свој став околу името излезе и неговиот колега од грчка страна Никос Кодзијас. Тој во изјава за весникот Катимерини вели дека прашањето за името треба да се реши во првата половина од 2018 година и отиако не се реши ќе има големи потешкоти. Ако се реши, потребни се 3 до 4 месеци бирократска процедура во Обединетите нации, така треба да се реши до крајот на 2018 година, затоа што 2019 ќе започне со избори за претседател во Македонија, а потоа летото и во Грција ќе има избори, а такви проблеми треба да се решаваат во релаксирана атмосфера, вели Кодзијас. Дека расположението за решавање на спорот со името е досега на највисоко ниво и најблиско до изнаоѓање решение, смета е високиот представник на Стејт Департментот Хојт Брајан Ји. Има уште многу работа да се заврши од двете страни. Ќе има преговори и оптимисум дека ќе има решение, затоа што расположението во Македонија и Грција е на највисоко ниво од кога било досега. Предходно и грчкиот портал Differ News под наслов ПРМ на 11-12 јуни 2018 влегува во НАТО, прашањето за името во раците на Кодзијас и Сириза, објави текст во кој тврди дека постои утврден распоред за решавање на проблемот кој Грција го има со уставното име на Република Македонија. Во меѓувреме се интензивира и преговарачкиот процес. Медијаторот Метју Нимиц пред неколку дена потврди дека е во контакт со двете страни. Се враќаме со локалните вести. Поради постоење основи на сомнение за сторено казнено дело насилство, СВР Охрид понесе кривична пријава против 23-годишниот ОМ од Охрид. Пријавениот казненото дело го сторил на 22 минатиот месец во 23 часот и 40 минути на булевар Туристичка во Охрид. Тој со употреба на звучни сигнали успеал да сопре патнички автомобил марка Ford Focus со охридски регистарски таблици, управувано од МУ од Охрид. Пријавениот со раце и нозе започнал да удира по каросеријата од возилото, а потоа го скршил стаклото од задната шофершајбна. Во момент на силна агресивност, пријавениот ОМ ја отворил предната лева врата од возилото и физички го нападнал возачот МУ, удирајќи го со тупаници во пределот на главата и стомакот. А на иницијатива на секторот за внатрешни работи Охрид на 26 минатиот месец се одржа работен состанок на тема безбеден сообраќај во зимски услови во престојната зимска сезона 2017-2018 година на подрачјето на Охрид.
На работната средба учествувале представници од институциите надлежни за одржување на безбедноста на патиштата, како и представници на фирмите кои изведуваат градежни работи на магистралниот пат Охрид-Кичево. Представниците на јавните предпријатија, секторите за комунални дејности, сообраќај и улици, општинските инспекторати, Центарот за управување со кризи, како и представници на други релевантни институции задолжени за одржување на патиштата, ги презентирале оперативните работни планови и мерките за работа во текот на предстојната зимска сезона. Како што информира портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски, на средбата биле изнесени предлог мерките за поголема ефикасност, навременост и координираност на субјектите во преземањата за зимското работење и одржување на патиштата. Договорено е во работните планови надлежните субјекти прецизно да ги определат клучните точки на терен и можните безбедносни проблеми, да се ефектуираат напорите за обезбедување на функционални и соодветни теренски возила, да се ажурира списокот на фирми кои на тендер доби биле овластување за одржување на патиштата со оперативен план за дејствување, поседување на возила и материјално-технички средства и лица кои ракуваат со истите и задолжени лица за контакт, вели Димовски. Исто така било договорено Центарот за управување со кризи постојано да ја следи состојбата на патиштата на подрачјето и да ги координира мерките на сите субјекти. Градежните фирми кои изведуваат градежни работи на магистралниот пат Охрид-Кичево да преземаат постојано чистење на снежните наноси од коловозот, посебно на местата каде што изведуваат градежни работи, да ја засилат светлосната сигнализација во зимските услови на отежна сообраќај, активна координација на СВР Охрид и Државен инспекторат за транспорт за вршење на увиди по случајни сообраќајни незгоди поради оштетување на патот и одрони. Покрај овие мерки предвидена е нагласена соработка со Агенцијата за патишта, навремено меѓусебно информирање за состојбите со снежни врнежи, наноси и за другите услови на регионалните и магистрални патишта на целото подрачје што го покрива СВР Охрид, целосно придржување до предвидените за набавка количини абразивни средства за зимско одржување на коловозите, додава портпаролот Димовски. На работниот состанок целосно биле дефинирани уврските на сите надлежни субјекти, приоритетните задачи по време, место и сообраќајници за нивно целосно и беспрекорно одржување и чистење во зимски услови. Целта на заедничките мерки, како што нагласува портпаролот на СВР Охрид, е подигнување на безбедноста во сообраќајот во предстојната зимска сезона и преземање ефикасни и навремени интервенции при евентуални временски неприлики, елиминирање на застој и прекини во нормалното одвивање на сообраќајот. На средбата СВР Охрид најавил зајакнати контроли и преземање на превентивни и репресивни мерки за непостапување по законските прописи и непреземање на мерки од страна на сите субјекти. Од среда 15. ноември почнува да важи обврската за задолжително поседување зимска опрема во возилата, која ќе трае се до 15. март наредната година. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата со подсетување за законските одредби кои треба да ги почитуваат возачите за управување со возило во зимски услови. Користењето и носењето зимска опрема во возилата е пропишано во член 361 од Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, согласно кој моторните возила и мобилните машини кога учествуваат во сообраќај на пат во периодот од 15. ноември до 15. март задолжително треба да поседуваат пропишана зимска опрема. На секој возач кој постапува спротивно на одредбите од овој член од законот ќе му биде издаден платен налог со глоба во износ од 45 евра во денарска противредност, односно ќе му се регистрира 25 негативни бодови. Според истиот член од законот, полициски службеник ќе нареди на возач да го прекине на тамошното движење на возилото ако не постапи според сообраќајниот знак за задолжително носење и употреба на зимска опрема. Исто така, полициски службеник може да нареди на возач да го прекине на тамошното движење и тогаш кога не постои сообраќаен знак за задолжително носење на зимска опрема, ако зимските услови на патот не овозможуваат непречено и безбедно одвивање на сообраќајот. Односно, полицискиот службеник може да му нареди на возач задолжително да ја постави зимската опрема на возилото. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата апелира до возачите да направат зимска проверка и подготовка на своето возило, навремено да ја обезбедат потребната зимска опрема и истата секогаш да ја носат во своето возило и правилно да ја користат, бидејќи само на тој начин ќе се овозможат услови за безбедно управување со возилото во зимски услови и безбедно пристигнување на посакуваната дестинација. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза.
Променливо облачно време со повремени врнежи од дошт со променлив интензитет и услови за магла наутро по котлините ќе продолжи во наредниот период. Пообилни врнежи и пад на температурата се очекуваат во среда и четврток, кога на планините врнежите ќе преминат во снег. Утре и задутре врнежи ќе има во планинските региони и кои ќе бидат со локален карактер, а кон југ можна е и појава на грмежи. Ќе продолжи да дува јужен ветер кој утре краткотрајно ќе се засилува, а во понеделник ќе е засилен. Максималните температури ќе достигнат утре до 18, задутре и во вторник до 17, а од среда паѓаат за неколку степени и ќе се движат меѓу 12 и 14 степени. Почитувани на регионалната телевизија О2, го следевте дневникот. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.